Тоа е пошумување кое што ќе се изврши од страна на Сдруженијето за нас се работи заедно во соработка со местното население. Пошумувањето ќе се изврши во атарот на местноста Баир, над Црквиќе, кај новото црквиче, над црквичето Свети 40 мъченици. Како што кажав, ќе биде во соработка со местното население. Местното население веќе неколку недели се организира. Отприлика се планира да присутуваат околу 30 души од нивна страна и плюс членови на нашето здружение, и во текот на наредната недела ќе биде контактиран волонтерскиот центар во Битола. Се надеваме дека пошумувањето ќе биде успешно. За сега обезбедивме околу 300 садници на борова шума. Во преговори сме за уште донации на садници, така да се надевам дека таа акција на крајот ќе се заврши успешно. Па затоа што таа локација беше опожарена пред известно време, заради географската положба сметаме дека тоа е една од клучните локации во Битола кое што ќе допринесе за подобрување на некој начин за справување со загадувањето во Битола.